Здружувањето со Fiat Chrysler во Stellantis ги промени плановите на ПСА групата за настап на американскиот пазар. Најпрво беше објавено дека после неколку години активност се прекинуваат подготовките за лансирање на возилата на Peugeot предвидени со динамичниот 508. Но, ако тоа и беше очекувано за да се даде предност на американските брендови, појавувањето на електричниот Citroen Ami во Америка е целосно изненадување. Пристигнувањето на малото возилце таму, кое според регулативата во Европа се смета за четирицикл, е најавено преку Free2Move сервисот за заедничко користење. За сега само во престолнината Вашингтон, каде и единствено се достапни каршеринг услугите на овој сервис. Цените за користење не се објавени, но сигурно ќе бидат пониски отколку за другите возила кои ги нуди Free2Move. Како ќе реагираат Американците на Citroen Ami, останува допрва да видиме. Тој и покрај своите минијатурни димензии и преслабиот мотор од 8 коњски сили, доволни за само 45 километри на час, во Европа е примен со симпатии. Електричната автономија му изнесува 70 километри, а за полнење на батериите на стандардна мрежа се доволни 3 часа.